Изборот за дестинација за годишните летни одмори е едно од најпоставуваните прашања периодов. Многу граѓани се одлучуваат за организирано патување преку многуте туристички агенции, но за оние кои ќе патуваат надвор од границите самостојно со сопствените автомобили, треба соодветно да го испланираат сопствениот буџет, а и да ги проверат цените на горивата надвор од границите на нашата држава. Најскап е бензинот во Грција, каде за 1 литар треба да се плати 1,54 евра. Потоа следи Албанија со цена од 1,29 евра по литар. Па потоа доаѓа Словенија 1,25 евра по литар, Хрватска 1,23 евра, Црна Гора 1,22 евра и 1,18 евра по литар бензин во Србија. Додека ако поминувате низ Босна и Херцеговина изнесува 1,92 евра по литар и во Македонија е 1 евро. Кога се работи за дизелот, Албанија е прва на листата како најскапа од 1,27 евра по литар, Грција 1,26 евра и Србија 1,22 евра, Хрватска 1,11 и Црна Гора 1,07 евра по литар, а најниска цена за дизелот плаќаат македонците. Ако имате автомобил на плин, тогаш треба да знаете дека најскап е во Грција, 0,79 евра, Србија 0,62 евра, Црна Гора 0,6 евра и најмалку во Босна 0,39 евра по литар. Освен економскиот план, многу побитно е да се има важечки документи и да се извади соодветно здравствено осигурување. А со оглед на тоа што сме опкружени со земји од Европската Унија, освен Велика Британија, виза не ни е потребна, но за во оние земји каде е потребна навремено да се извади. Според рангирањето на индексот на пасоши, македонците може да патуваат без визи во 108 земји. Додека најголема слобода за патување во светот имаат германците и жителите на Сингапур, кои нема потреба да вадат визи и може да посетат дури 159 земји. Хрватите може да патуваат без визи во 144 држави, словенците во 150, србите во 112, додека жителите на Босна и Херцеговина 101 и Црна Гора во 105 држави. Во почетокот на годината со сингапурски пасош можеше да се патува во 157 држави, со германскиот во 158, а сега државите се изедначени. Русите може да патуваат без визи во 107 држави, државјаните на Кина во 58, жителите на Авганистан може да патуваат само во 22 држави без визи. Вредноста на пасошот се одредува според низа параметри, но најважни се визите. Велика Британија и САД имаат најмоќни пасоши во светот. Трета е Шведска, од петото до 10-тото место се Данска, Финска, Италија, Франција, Шпанија и Норвешка. Меѓу петте најлоши се Пакистан, Ирак, Сирија и Сомалија. Ова го покажува индексот на пасош, кој дава поени за тоа со кој пасош сопственикот може да посети најмногу земји во светот без виза.